Псалм 88 според православниот превод, а Псалм 89 според останатите преводи. Милоста Твоја, Господи, вечно ќе ја воспевам. Од род во род ќе ја разгласувам со устата своја Твојата вистина. Зашто рече, милоста е за вечност установена, а на небото Ти ја утврди Твојата верност. Јас поставив завет со моите избраници, му се заколнав на мојот слуга Давид. За вечност ќе го одржувам Твоето потомство, од род во род и ќе го утврдувам Твојот престол. И небото ќе ги прославува, Господи, Твоите чудесни дела и Твојата вистина во собранијата на светиите. Зашто кој на облаците ќе се споредува со Господ и кој од синовите Божии ќе се изедначи со Господ? Во соборот на светиите Бога го прославуваат. Велик е и страшен за сите што се околу него. Господи Боже на силите, кој е моќен како Тебе? Силен си Ти, Господи, верноста Твоја те обкружува. Ти управуваш со силата на морето и силните бранови негови Ти ги скротуваш. Ти го скрши ракав како труп. Со Твојата крепка рака ги распрсна непријателите своји. Твои се небесата и Твоја е земјата. Вселената и она што ја исполнува Ти си ја основал. Север и југ Ти си ги создал. Тавор и Ермон за Твоето име се радуваат. Силна е Твојата мишка, цврста е раката Твоја, високо издигната десницата Твоја. Праведноста и правдата се основа на Твојот престол. Милоста и верноста одат пред Твоето лице. Блажени се луѓето што го познаваат трубниот глас. Тие одат во светлината на Твоето лице, Господи. За Твоето име се радуваат цел ден и со Твојата праведност се возвишуваат, зашто Ти си похвала на силите нивни и со Твоето благоволение се издига нашиот рог. Бидејќи нашата заштита доаѓа од Господ и од Светецот Израилев, нашиот цар. Некогаш Ти си им зборувал на Твоите верни во видение и си рекол: Јас му дадов помош на силниот, го издигнав избраникот меѓу мојот народ. Го најдов мојот слуга Давид, со своето свето масло го помазав. Раката моја ќе остане со него и мишката моја ќе го закрепнува. Непријателот не ќе може ништо да му направи и синот на беззаконието нема да го собори. Ќе ги уништам пред него непријателите негови и ќе ги победам оние што го мразат. И мојата верност и мојата милост се со него и преку моето име ќе се возвишува неговиот рог. И ќе ја положам над него раката негова и над реките десницата негова. Тој ќе ме повикува: Ти си мојот Отец, мој Бог и крепост на моето спасение. И јас ќе го направам првороден син, повисок од земните царови. За секогаш ќе ме зачува мојата милост и мојот завет со него ќе биде верен. И ќе го продолжам за секогаш неговото потомство и неговиот престол, колку деновите на небото. Ако синовите негови го остават мојот закон и не одат по моите заповеди, ако ги нарушат моите наредби и не ги запазуваат моите наредби, тогаш ќе го казнувам со жезелот нивното престапништво и со рани нивното беззаконие. Но милоста своја нема да ја отстранам од него и верноста своја нема да ја изневерам. Нема да го повредам мојот завет и нема да го изменам она што излегло од устата моја. Еднаш се заколна во светоста своја, нема да го лажам Давид. Неговото потомство вечно ќе пребива, неговиот престол ќе биде како сонце пред мене. За секогаш ќе стои како месечината, верен сведок на небото. Но ти го отфрли и го презре, се разгневи на твојот помазаник, го разруши заветот со твојот слуга, ја оскверни круната негова во земниот прав. Ги разруши сите негови огради, ги претвори во урнатени неговите крепости. Го грабуваат сите што поминуваат по патот, тој стана за посмев на своите соседи. Тие возвиши десницата на неговите противници, ги зарадува сите непријатели негови. Ти му откажа помош на мечот негов и во борбата не го подкрепи. Ја одзеде од него чистотата и го урна на земјата престолот негов. Ги скрати деновите на младоста негова и го покри со срам. До кога, Господи, ќе се криеш ли непрестајно? До кога ќе гори гневот Твој како оган? Спомни си,
Колкав е векот мој, за каква суета си ги создал сите синови човечки. Кој од луѓето ќе живее, а смрт да не види? Кој може да се спаси од силата на гробот? Каде се Твоите поранешни милости, Господи, за кои му се заколна на Давид во Твојата вистина? Сети се, Господи, на подбивите од слугите Твои што ги носам во пазувите своји, од многуте народи. На подбивите од Твоите непријатели, Господи, со кои ги валкаат чекорите на Твојот помазаник. Нека е благословен Господ во сите векови. Амин. Амин.